во нашата библиска земја, во која населението не било попишано 20 години, повторно се сретнале двајцата попишувачи и строгиот обучувач од првата приказна. Откако мудрите политичари на лидерска средба се договориле оваа статистичка операција да ја одложат за наесен, нашите јунаци решиле повторно да се сретнат, но овој пат на отворено, затоа што времето веќе затоплило. Абе, што се клапнале? Ајде, живо малку како учехне, сега да видиме, да повториме сега. Јас сум од Америка, што правиме? Шо правиме? Ево, го одложи ја пописот. Јаска кредит зедов со жената, крави купим не. Додуша млекото убо, ама парите кои ти врати. Менде, не ти е стран бе, мое? Не ми е. Бе, како може то личните интереси да ја плаваш пред државните интереси што се тука? Кога одложи ја пописот, си велам, не може да ги одложам и јаска ратите од кредито. И шо да ги одлагиат бе, еве го септември кае, за част ке дојд. Ке се збериме пак август овде и тоа е. Попис е тоа, не се заборава. Тоа е како пента да возиш, еднуш учиш и тоа е, не се заборава. Ја чекам виза, сакам да идам во август во Германија. У Германија ќе бидам. Абе зашве учев ја занает ви дадове, море, шо правиме вака. Државава инвестират во тебе, инвестират пари се советлате или ќе правите како вика што излив на мозоци. Абе попис е тоа, бе. Знаеш колку важна работа е попис, море. Ако е толку важно, шо го одлага? Тебе ќе ти полагат некој рачун, зеш го одлагат. Статистичка операција тоа нема врска со политика. Зедоа лидериште да се собраа таму, направа политички договор и тоа го одложија. Шо драпат, мадина? Не може и месец порано да го одложат? Јаска кредит зедов, како да и вратам парите сеја? Што е, бе, попушувачи? Дечко, ај приватна забава и стај се, ако немаш шо. Дечко, ти мене ги ми кажеш у моје мало приватна забава. Зајни, слушай, некем да правам проблем. Значи, некем да правам проблем. Само ве слушам од преска да ви кажам, бе, не се глупирајте, бе. Наместо се пентарите тамо по згради, по спрато, видите на Табановце, бе, сите коли се тамо идат на кај Србија, ќе направите попис за пола саат, бе. А, дечко, го одложи ја пописот, мое. Па, господине, попис е одложен, оти не се граѓаните пелцовани. Треба да има она колективна имунизација и попис ќе има во септембар, од 5 до 30. Да. Убого јам научен ова пичку материја. Чекаме, што им личам ја, на кретен ли им личам на овие, бе? Имат ли мозок, бе? Па ја месец дена вежбам како да не отварам врата, бе? Што, бе? Држава ли е, бе? Што дремете овде, бе? И вие сте ненормални, бе? Ајде, да, се вежбај до септембар како се отварат врата и тоа, бе. Слушај, менде ти ко спомна ваксајнц, де ваксајнца е вас, де пелцова е овде? Не, не. А, и тука го надивне, бе. Ема, ајде појме ниш, имат кај мене место в кола, кај е кава в колата. Ама, дали без термин може да ни зонеква да не... Може бе, ниш е тоа голема. Ами, шо, јаска пари боржам. Оваа приказна кај нас никако да заврши. И секогаш се повторува. Со неа се израснати 20 генерации кои се уште не се попишани. Може би не се знае кој јаде и кој пие, но се знае дека народот ќе си ја плати сметката.